Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте во првата емисија Прашалник од втората ТВ сезона на нашата дебатна емисија. Од овој 1 октомври па се до крајот на мај. Повторно секој вторник во месецот ќе се дружиме. Ќе имаме интересни теми и интересни соговорници и гости, жешки дебати. Нашата прва емисија ја посветуваме на оно што е моментално најактуелно, а тоа е уривањето на дивоградбите во Охрид. Мои и ваши вечерашни гости се градоначалникот на општина Охрид, господинот Константин Георгиевски, најстариот угостител од градот, господинот Јупчо Патчев и координаторот на советничката група на ВМРО ДПМН е господинот Кирил Пецаков. Добар ден на тројцата, добре ни дојдовте во студиото на ТВМ. Ви благодарам што ја прифативте поканата да земеме учество во една интересна дебата на една жешка тема. Сакам пред да почнеме со дебатата да кажам дека екипата на ТВМ се обиде да стапи во контакт и со советникот Нефју Сини, кој што сакавме да биде гостин од оваа ТВ дебата, но за жал поради здравствени причини тој беше спречен и нема да учествува денес овде со нас. Нашиот разговор ќе започнеме со градоначалникот. Градоначалник, започна уривањето на дивоградбите во Охрид, пред неколку денови започнате со уривање на покривот на куќа на улицата Марко Анисторовски, зашто добивте бројни критики од страна на јавноста, на политичките опоненти, дека имате селективен пристап, дека уривате покрив надвор од заштитеното градско јадро. Кажете ни кој е вашиот став? Добар ден. Ви благодарам на поканата. Тоа е една процедура која што во општината треба да биде усталена, требало да биде и во изминатите години усталена. Секој објект кој што се гради без соодветна документација треба да биде стопиран во градењето и да се прибават потребните документи доколку е тоа возможно, доколку не е возможно, се пристапува кон отстранување на тој објект. Доколку во минатото се постапувало така согласно законот, во Охрид немаше да имаме проблем со бесправно изградените објекти. Дали е тоа во заштитено градско јадро, дали е во центарот на градот, дива градба е дива градба и толеранција нема да има за бесправната градба. Дали се отстранил покрив или се отстранило нешто повеќе од покрив, тоа е скрос ирелевантно, затоа што фирмата која што го доби тендерот за отстранување на бесправно изградени објекти си прави своја проценка како ќе пристапи кон отстранување на еден објект. Предметниот објект беше посетен од инспектори по пријава. Беше констатирано дека нема документацијата. На 23 август беше поставена жолта трака и градилиштето беше запечатено. Жолтата трака беше отстранета, се продолжи со градба. Самото отстранување на жолтата трака е кривично дело. Потоа, од страна на полицијата беа приведени неколку работници, таму градбата повторно продолжи, а во меѓувреме ние ги теравме правните постапки за да дојдеме до заклучок за отстранување. Затоа што собственикот на парцелата не беше достапен да му ги доставиме решенијата, ние ги објавувавме во јавни гласила. И заклучокот и решението по 8 дена, се додека стана заклучокот за отстранување правосилен. Додека дојдовме да отстрануваме таму, беше ставен покривот. Така да не треба тоа да се гледа како почеток на акцијата за отстранување, туку треба да се гледа како на една процедура која што изостанала во изминативе години во општина Охрид и резултат на непочитувањето на законот е сиот овој проблем кој што сега го имаме. Господине Патчев, вие бевте еден од угостителите кои неодамна во интервју за медиумите јавно побаравте легализација на тие платформи на кои што имате тераси. Вие лично имате тераса вашиот ресторан. Вие јавно побаравте, додека другите молчеа, некои сами почнаа да уриваат. Ајде кажете ни го вашиот став, што мислите за ова? Па видите, јас по моје е ова голема грешка, дали од градоначалникот или од власта од озгора. На сред сезона, уште не е сезона, ние треба да уриваме. Прво. Второ, не може по моје една платформа што обстојала 15 години
да дојде ова година да се рушита. И некако ми е чудно, јас да ви кажам, никоја партија не ме интересира, него ево приметите 98 година ми урна еднош кафана. Кога ќе дојде СДС, кога ќе се смени владата, обавезно некои работи се дешаваат за уривање. 2004 година со договор, ќе ви кажам и на градоначалникот договорите, немаме пошто време, 2004 со дозвола од општина и од комунално ми беше даена прва приватна плажа да направам. Пред да почнам да ја правам плажата, посадих најпрво 70 канадски тополи, ден денеска седе таму. Едно бетонче не кладовне, ни платформа, ни лежалки, ни ништо, му текна урнаја. И што направја, после 5 години ги дадоа поново плажите. И од друга страна, кој угостител, дали ние ќе го развиваме туризмот, или ќе правиме фабрики со 10-15 вработени. Да размислиме, градоначалникот не испадна ко татко, јас го викам татко, макар јас може и дедо да му сум, со татко му заедно се учеле школа. Пак, јас, за мене е тој по вокација татко на градов. Тој требаше да стани да не одбрани наса. И некако да се гледат да може да се уклопат платформите. Па зашто дојдовте вие, на пример, од платформите прво да се рушат? Кој има други работи. Прво рековте пред 2 месеци и самите реков браво алал да му е градоначалничево наше, почна да не брани, рековте имат објекти на прс може на рацеве да ги изброиме. Вистина е така, што вистина сметет. И што треба да се, али другите да направиме ние сега од Охрид Горажде, прво економски ќе го ослабиме, секој што има платформа од Светином да рачунаме, ние рачунаме, Струга не рачунаме зашто друга држава ви испадна сега, докај покојни Мизо може имат 1000 души најмалку што работат во угостителски, дали биле платформи или не платформи. Тие ќе останат без работа. Јас пошто сум јас само ко советник, не сум веќе мислам собственик, него внук ми, од понеделник ќе пушти двајца се веќе вишок. До нас комшијата други да прерачунаме и ние се чудиме зашто немат работа и зашто децава ни одета од градов. Ќе го намалиме ние, ако почнеме, како што кажува сега, од 1500 згради, мислам, или објекти, дали тераси да работи, ќе се уриве, значи од Охрид пубо да не преселят негде во Дебарца, да го остават Охрид на УНЕСКО, а од друга страна ме интересираат што имаме ние од УНЕСКО. Бенефит од УНЕСКО. Само што имаме, што ни кажуваат што да правиме, не сме пат да се направи, не сме жичара да се направи. Имате читано за во Дрезден. Да. Како излегуваат тие по будали се од нас или по паметни се? Требаше мост некој да прават. Да, за тоа го знам. Мислам, познато да, е. Познато. Тие се онаде. Сега ние се откажа од УНЕСКО, се одлучија да направат. Едно прашање на градоначалникот, дали го слушаат УНЕСКО или да ни кажи нас дали се платформите влезени во УНЕСКО-ту треба да се рушат. Него тие се по мое е цела работа за плавашник тие зградите, зашто га тие дојде од УНЕСКО, цела гужва само се заташкат таму и УНЕСКО за ако ги оставја може тие уште по 3 спрата горе ќе крена. Да ги намалија тогаш катовите и Ама нас не ни рекоа да ги урниме тогаш платформите, што не ни кажаа тога ќе се уриват и зградите или на 3 спрата ќе се прават не на 5 и ќе се ги помалу ќе се ги урните и платформите. Материјалот не чинел, владините скокет, железото било не адекватно за езерото, ќе требите и кајчинава да ги уништиме и тие се од железо, бродоиве, катамараниве. Јас не знам УНЕСКО што сака
овде џунгла да стане Охрид, треба да го одбраниме ние. Ако имаме корист, јас и тога напоменав еднаш на телевизија, ако ни даве УНЕСКО да ни ги запосле децата да отворат туризам, тие го сакате зеро вода му се за вода пиење резерва, тој стратешка работа е, не е то само платформите. Нека дават пари, ние ќе седиме, не треба туризам да правиме. Срамота и денеска на денов пару да поможи Господ здравие на сите да ни дај. Амин. Ја се гледаме и година. Да. Луѓе врвет тука, бучат од една страна со машини, бучиме ние со друга машини, нешто ко Хитлер на времето, кој ојде евреите да ги соберви. Мало треба да имаме, вие ни дадовте рок да ги урниме. Ама сезона е уште, не можеме на зима да не беше или ќе ни студеше во Роцеве, да па не можевме да ги урниме ако беше од УНЕСКО. Зашто не ни кажавте вие еднушка, ево од УНЕСКО, ова треба или да направиме референдум во градов, може да сакаме ние во УНЕСКО да сме од градов? Може така да направат референдум некој? Направите. Не, вие треба да побарате. Да знаеме што е за уривање и што барат УНЕСКО. Ние не знаеме. Вие не знаете, ние знаеме. Ама ние што имат вие да знаете кој ние не знаеме, џабе? Добивте решение, тоа што е за отстранување. Е срамота и со полиција онде дека комбина се чудат странци на овде кај туризам правиме. Ам рековте сами ќе ги отстраните. Па ќе ги отстраниме кога ќе Кога? се дојде време. Прво ние Времето ние го кажеме, не вие. Васко ќе ви текни. 15 јули не сме, 2 август не сме. Сезона не е, сезонава помина и ние мора да почнеме да ги имплементираме препораките што од нас се баре. Денеска дојде собственик на објект кој што е диво изграден, кој што е бесправна градба во крајбрежен појас, за кој што е даден налог за извршување во понеделник. И го каже истиот муавет како вас. Сега почнавте од мене. Не паше Значи, јас. почнавме од сите вас. Или ќе сватиме, сите како општество, дека треба да се потрудиме таму кај што сме кабаен да почутиме и градов да оѓ напред, или вака ќе си правиме муавети до утре. Значи, имате ви одобрение за платформите? Немате. Ние имаме. Треба да ги отстраниме. Толку. Проста е работата. Сега ние за УНЕСКО што добиваме како добиваме, Тоа не треба ние да знаеме, вие само. тоа е да друг правите. муавет. Конкретно, од УНЕСКО Охрид финансиски бенефит нема. Пак од УНЕСКО бенефитот го имате најмногу вие кои што Не, вие го имате работате. најмногу градачанци. Како го имаме ние? Преку данок, преку заposlување, од кај земате вие плата да ве опитам јас? Добро деца, вие викате дека Ама ако ние ги отстраниме поресници- платформите, туризмов ќе пропадне. Ќе пропадне. Па насак ние Охрид туризмов до 5 платформи, утре да си го затвориме туризмов во Охрид, Ама да не нема. се, вие како 5 платформи имате од Светином до Охрид и тротоари таму што имате изупирано цел град, Све ќе си дојде наред, тич без гајле. ќе го направите Охрид ко гораж, да јас ви кажувам, ако Значи, си има таму на вашиот потек, конкретно кај што е вашиот објект, да, си има детален урбанистички план, што е таму предвидено. Платформите ќе се отстранет, по деталниот урбанистички план имаат пешачка патека од дрвени материјали. Наша обврска е ние таа пешачка патека да изградиме по сите стандарди како што треба. Тогаш вие ќе можете таму да си аплицирате и да добијате поставување на урбана опрема. Тоа е. Предвидено во деталниот Иначе, урбанистички план. кој како му текнало сега, пушчил 3 метра овај, пушчил 5 метра овај, и сега да ми кажете вие дека тоа не е препорака од УНЕСКО? Па тоа е главната препорака. па две Ево пати што на пише. Болескоец, деца со најлончина одет на школа, не ги направите, вие ќе правите пат во езеро, но УНЕСКО нема да се буни за патот напред, ќе изгубиме Коста Абраш, ќе изгубиме и Линденска Ма таму. кој јас ви кажам во деталниот план што е предвидено. Пешачка патека од дрвени материјали. Све што ќе се прави сега во иднина ќе биде во консултација со УНЕСКО и одобрено од УНЕСКО. Проектот за КЕОТ ние минатата недела го испративме во УНЕСКО на ревизија за да ни дозволат дали да го правиме КЕОТ или не. Состојбава е ваква каква што е затоа што години држава немала комуникација со нив. Не е проблем.
Ајде, ако се договориме дека ни трети УНЕСКО, ево ови Охрид, што загаде праќате? Градите, платформи, згради, онај градел куќа била да сум остел да гради. Мајлија. Не. Не било, знајте вие границите на УНЕСКО и заштитено подрачје во Охрид што е 400 километри. Требенишќа е под УНЕСКО. Затоа што Охрид е заштитен како културно и природно наследство. Кај вас најзеро е природното наследство заштитено. Требеништа е Златна Дамаска заштитена. И не прави разлика тука заштитен појас, крајбрежје, цел град е УНЕСКО. Цел регион, да. Тие го емитирате малу Ќе Трамп. може да го вклучиме, Јас после не емитирам ќе никого. дополните. Јас Ајде ви да го кажам што слушаме треба да малце направиме. Господинот Пецаков. Пецаков, кажете ни, кој е ставот на вашата партија по однос на уривањето на дивоградби? Деновиве баш имавте и една изјава во која што кажавте еден поинаков пример кој што го превзела Хрватска и така натака. Ајде вашиот став. Нашиот став е повеќе од јасен. Во сам старт излеговме со отворена поддршка за мораториумот и оно што треба да представува акцијски план, затоа што сум повторил милион пати и ќе повторам тоа уште еднашка. За жал, во сите овие години, посебно од осамостојувањето на Република Македонија, Охрид, друг бренд освен УНЕСКО не успел да изгради. Да сме изградели не беше проблем да се откажиме. Меѓутоа, сиве овие работи како што кажува господинот Лјупчо се настанати во еден период каде што и точно тоа го има на последното генерално собрание во Баку, каде што е да кажам некомуникација, односно недостаток на комуникација меѓу локалните власти, централните власти и УНЕСКО и сите тие работи кои што понатаму стигвеле како забелешки, како проблем, како било каква пречка за задржување на статусот членка во УНЕСКО на Охрид настанувале затоа што ние сме оставале еден вид набришан простор каде што некои други луѓе, настани, манифестации, организации го користеле и го правеле сето тоа онака како што го правеле. Тука немам никакви дилеми поврзано со дивоградбите и сето она што УНЕСКО го направи. Јас тоа го делам на три дела. Едниот дел е како проблематики, три дела. Едниот дел е од каналот па све до Свети Наум, другиот дел е во старото градско јадро каде што се платформите и сите оние спорни објекти и останатиот се сите оние дивоградби. Во сите настрана од овај дел. Сите оние дивоградби можеме да ги поделиме на тоа дека се граден се во заштитен појас уште еднашка и што се настрана од заштитен појас. Нормално со комуникација можеби ние би можеле сето тоа да го решаваме за овие кои што се настрана од заштитен појас, да би можеле врз основа на детален урбанистички план да ги легализираат објектите, меѓутоа да платат по комунали и по редовна цена со тоа што би се полнел буџетот на општина Охрид. Еден вид на платформа е заливот на Коските, за која што имаше исто така забелешки од УНЕСКО пред 3 собрани или 4, ако добро се сеќавам, меѓутоа таму го решија бидејќи сето тоа е дрвено наколно живеалиште, направен беше елаборат кој што не го загадува езерото и така беше дозволено, односно беа отстранети. Имаше забелешки за плаушник, 4 или 5 истите тие беа отстранети, така да очигледно тој недостаток на комуникација, да кажам, се видели во овие два примери. Понатаму кога веќе сме стапиле како држава или институции во комуникација, ние тој проблем сме го решиле. На крај се доведуваме до еден проблем што Охрид воопшто нема генерален урбанистички план, односно никако да најдеме да смогнеме сили сиве овие години да донесеме врз кој со генерален урбанистички план би се носеле детарни, па луѓето ќе може да си градат, затоа што тука не разговараме ние за хотели, за конкретно за најчесто станува збор за куќи за домување, луѓето значи се проширило семејството, изградиле спрат, можеби нова куќа, како и да тие го користат за свое живење, ме разбирате? И тоа е проблемот со генералниот урбанистички план. Да му одговорам, сакам една работа на градоначалникот кај што спомна за жолтите ленти. Ние имавме пример со жолти ленти во градов и пред изборите, кога не беше тој градоначалник се уште официјално, и после тоа и малце пред да стане 6-7 месеци, исто така биле отстранувани такви жолти ленти, објектите се уште ги гледаме, а тие не се проблематизираат, се почнува некој нов објект кој што во моментот се пријави
и е сосема настрана од без разлика што е 400 км. Сосема точно и јасно ни е колкаво е заштитеното подрачје и дека ги опфаќа општините Струга, Дебарца и Охрид. Проблемот е што имавме такви примери, тогаш не се преземаше ништо, а сега за куќа за домување, жолта трака од страната, кривична пријава со полиција и ред други работи, а од друга страна гледаме објекти кои што исто така беа. Значи, заради тој начин и тука сме ја спомнале селективноста, градоначалникот кажа дека случајно е тоа испаднало дека ова да испадне како почеток на таа акција за рушење на дивоградбите. Ние тука сме значи, како што сме ја дале во самиот почеток, разговарам како опозиција, како што сме ја дале во самиот почеток поддршката за мораториумот и за акцијскиот план кој што треба да среди, треба и заедно да се трудиме не само да рушиме, туку и да гледаме што проблемите можеме да ги решаваме. Затоа што има и во сиве овие проблеми поврзани со дивоградбите, за мене има решливи и нерешливи проблеми. И тука треба да има една дебата, каде што ево денеска првпат се среќаваме, токму вчера ја побарав и тука би ја завршил мојата поента и овој дел од разговоров. Наместо да разговараме, затоа што посебно овие две и пол години, можеби 3, се актуализира прашањето околу статусот на членка на Охрид во УНЕСКО и посебно откако градоначалникот се промена во Охрид, односно имаме нов градоначалник во последниве 6-7 месеци, ние наместо да разговараме во овие години по 10-ти, 15-ти пат, 20-ти пат, не знам, кај што ќе ги сочиме сите работи, ние сега имавме една седница за мораториум, сега имавме прашања поврзани со УНЕСКО и за почетата дивоградба и ево сега трет пат да кажам една дебата. И поентата е точно која што ја кажа господин Лјупчо, поврзана со препораките, ние препораките на УНЕСКО генерално не ги знаеме. Да, имав подло и прашање, тоа и вчера го споменавте дека не сега само да завршам, тука дека не ги. Ќе го кажеме и тоа. Градоначалник, во првите кога се вративте од Баку, кажавте дека ќе се направи тој регистар на дивоградби, а после тоа ќе се направи комисија која што ќе утврдува кои дивоградби имаат штетно влијание, до каде е таа постапка и немаше ли можност за овие дивоградби што се покрај Крайбрежие, покрај долж Крайбрежиево да се прават тие елаборати? Прво, во однос на постапувањето на објекти со поставени жолти траки, точно дека имаше неколку објекти, јас кога бев и ВД градоначалник и во самата кампања. Меѓутоа, причината е проста и едноставна, тогаш општината немаше фирма за отстранување на објекти и јас не можев да постапам. Ова е првиот објект откако ние имаме мораториум во градот и имаме избрано фирма извршител за отстранување бесправно изградени објекти. Тоа што претходно се изградил некој објект во заштитена зона или во староградско јадро, а не бил отстранет, а има позитивен и правосилен заклучок за отстранување, не значи дека нема да биде отстранет во иднина. Тоа е во однос на тоа. Во однос на регистарот на бесправно изградени објекти, точно е дека УНЕСКО од нас бара да извршиме стратешка евалуација на влијанието на животна средина на тие објекти, кои што може да се уклопат во детален урбанистички план. И ние објекти кои што можеме да ги уклопиме во план, нема да ги отстрануваме. Објектите кои што не можат по никаков основ да бидат предмет на легализација или во иднина да се уклопат во план, ќе се отстрануваат без стратешка евалуација на влијание на животна средина, затоа што едноставно тие не може да се уклопат во план. Како ќе уклопиме сега ние бесправно изграден објект на 15 метра од езерото? По кој план ние ќе го уклопиме? По никој. Зошто платформите? Значи, во заклучоците од комисијата, од сесијата, 43-та сесија од Баку, став 5, точка 5 и точка 9, алинеја А, викат да се воспостави мораториум на секоја урбана и крајбрежна трансформација во поседот. Тие така го викаат пропорти. Ако платформи не се крајбрежна трансформација, тоа јас не знам што е. Значи, уопште нема тенденција, ниту ние имаме идеја да ви го уништиме бизнисот, ниту ви сме душмани.
Значи мора тоа што е таму бесправно поставено да го ние отстраниме и што побрзо согласно препораките и важечките детални урбанистички планови на вашиот потек, ви објаснав, имат план. Проектот за таа фамозна патека години стои во Министерство за транспорт и врски и ако третите на сезона ќе скокните без платформи, ама ќе направиме таму објект како што треба и за секогаш ќе биде тој проблем решен и вие ќе си имате таму и платформи, и објекти, и шеталиште за луѓето. Ама не може ако не го отстраниме тоа што кај што е поставено кај што не му е местото за било што друго да размислуваме. И сега како ние додиме било каде да отстрануваме некој објект кој што е на сама плажа или во вода, кога тие објекти кои што се наеклатантен пример ги толерираме. А што се однесува до конкретниот објект, значи мора да постои владење на правото и на законот, независно кога било и каде било. Толеранција за бесправно изградени објекти во иднина нема да има. Само така ние ќе се избориме да немаме мултиплицирање на проблемот. Ако сега објектов кој што се беше во фаза на градба, затоа што не бил покрај езеро, јас допуштам да се гради, јас правам кривично дело. Како што сум направил и претходно. Мене инспекторот ми донесол заклучок за отстранување на објектите кај што сме поставиле жолта трака. Одговорноста е кај мене што јас не сум поставил, не сум го отстранил. Кога ќе ми донесе мене заклучок за отстранување, јас ако не дам налог за отстранување, јас правам кривично дело. Колку пари ги рече ти даде Лјупчо парче да не го рушиш. Така? Значи не е така како што мислиме ние. Сега знаете како правите вие? Сега сте вие на трибини. Јас играм фудбал. И вие навивате сиве. И кога бе вие на трибини, ми јас наиграв. Кога седнав да пуцам лопка, не било така. Ајде биди меси, немој. Значи во самото функционирање на процесите и во самото функционирање и на институциите е многу поразлично него кога ќе гледаш од надвор. Така. Оче сами споменавте дека ќе претрпите многу штети. Ајде кажете ни какви штети ќе претрпите вие како гостители. Ние не ќе претрпиме, ќе претрпи градов воопште. А градоначалников да е здрав и жив, јас сигурно нема да го дочекам тој пат што ќе го прават тие покрај езеро. Заш дупки низ градов има не се закрпени, не се поминати ни Коста Абраш, ни Линденска ќе правеле пат на вода. То да дај Господ вие да дочекате по тој пат да помините нешто. Јас сигурно ќе поминам. То може и после 100 години ако дојде некој да ни го направи да. А и вие и преска напоменав ко и владава исто ние. Јас ви кажувам, јас сум социјалдемократ од 73 година. Германски, ама не македонски. Зашто македонски видов многу ајр и затоа не сакам ни и ВМРО не ги бранам. И тие се во исти кош. Не стане тоа дека збор за политика. Не, све е политика. Но што е политика? Јас да сум ко вас да ви кажам, сакате вие да завршите убаво градоначалник и кога излезете по чаршија да ве поздрават, или сакате да ве колнет луѓево с краја да е сега, да се кријате ко прошлиот градоначалник. Вие треба нас да не обраните и да сме ние во криво, да не обраните, а не да го слушате вие сега министерот за транспорт и врски во прилеп тој Сугаревски ќе руши таму, тој си има прилеп 5 бизниси, мене не ми треба и пари, јас да ви кажам. Јас 30 души ранам 25 години. Добро. Треба да размислите касата од кај се полни и во Скопје и во Охрид, не од само од платформите, него опште. Вие ако ви забраните, ако чекате од ЮНЕСКО да ви кажи од не треба ова куќа да немат комунали да земате, струја нема да се уклучи, вода нема, све тоа поврзано е, така? Така. Ако мислите вие све да уривате, јас не знам од кај земате плата. Симате вие добро заред доктор, ви кажав јас едно слушалките на вас. Работајте си доктор, јас ќе си работам пензионер в село тамо ќе си седам и не да ќе се расправам јас со политика, овај дошол за избориве ќе дојде ќе не партијат. Абе што го слушаш, градоначалникот ќе дојде сега другиот, овај дошол ќе дојде од ВМРО третиот и ние само
не знаеме како го да тргаме, ко деца сиромаси, ко пили на све. Вие треба да застанете ко градоначалник, вие сте татко, и пак ви напоменува, и мене ви сте во случајов татко. Треба да не браните. Па че вие што предлагате? Како би се решил тој проблем? Тој Гледате треба- дека УНЕСКО го дотира, значи го има, го нотира во забелешките, како да го решиме? Тоа што е со една точка е таму, има тие поголеми работи, само не ги кажете, ние требаше и градов да ги разбери што е прав. УНЕСКО сум јас. Ако фрлам јас ѓубре во езероно, а од кога се платформите направено и не знам как го памтите вие крај брежјето пред 25 години, може би 15 години, само те некина котари, јас кога дојдов во кај што е Кадмо сега, начекав котар со прасе таму. УНЕСКО не беше тога. Точно. И сега нас УНЕСКО ќе ни кажи не смејте да направите ова, не смејте на... Јас не знам од кај ќе живите вие ако го слушаме ние УНЕСКО. Во цел свет, дали Швајцарија, дали Германија сте биле платформи немат на Боденско езеро, на Гардазе, на Кимзе, што ги ни се Аустрија, ни Швајцарија. Ние најдовне да ги слушаме, најпаметните сме од УНЕСКО. Јас ви кажувам, јас да сум ќе излезам одма од УНЕСКО и ќе си направам инспекција. Не сме тој темели да фрли кој сакат на кај без ваша инспекција тамо. А не вие го чукате пораката, инспекторта ти го геодет, кој ќе почне да прави куќа, никому не шавес, ќе сврши, тоа е работа, ќе сврши. Од што не, ќе речем сега, не врткате, 15 години си ве, дали куќа направил на дива градба, дали платформа, дали кафана. Друго да ви кажам, тој патот кај што се плаживе Куба Либре, Кадмо, други, заличи таа Ајван плажа што ја викаја. Концесија, знаете вие како се дават? На 4 години, фрлиле децата по 300-400 евра, сега ќе вратите во првобитна положба и мене така ми рекоа. Концесија се дават најмалку 30 години, а до 90 години се дават концесија. Не за 4 години, ќе дојде утре друга партија, абе ќе му ја земе ние на Петко концесијата, тој вложил тамо. Па имаме и плажи направено. Па имаме, да. Зашо иде странциве, иде само за плавшник, то Да, треби имаме све супер плажи. поврзано треби да е, така? Да, да. Има ред, јас се сложувам некој ред има. Така да, има това и плажи таму. Ама јас имам пријава од антикорупцијска за плажите, вие немате. Што чекавте вие да ви платят? Имате инспекцијски Од служби? 2017 плажите се статус кво, значи 2016. имаат 2017. Нас 5 Имаат пати ни се решение за јавија, уривање. не плати, За не уривање. пари, не ни даваја И дозвола. значи, И секоја зошто година никој тука ништо елаборат не да прави. превзема Како и тоа е може така? прашање. Што сам не се сега навлегаме во друго Да, прашање. и тоа го имаме, тоа ќе го одговориме подоцна за плажите, да останеме уште малку на оваа тема, ќе разговараме и за тоа. Мене ме интересира зошто кога се граделе тие платформи, еве, зошто тогаш се мижало, зошто тогаш не добиле решение за стопирање, решение за уривање, туку сите ги распослале, ги работат толку години. Ајде Пецаков, ваш став. Не можам да ви одговорам зошто тогаш не се превзело, затоа што генерално многу работи очигледно не се превземани во нашиот град. Не само поврзано со платформите, него и многу други работи ево и со експанзија на градежништво и во градби кое што е карактеристично. Ево и тука е градоначалникот, за жал негова во негово време конкретно со промената на власт од 2017 навака. Без разлика колку и да не е политичка темава и е тема која треба да не обединува реалноста е дека бројот на дивоградби енормно расте во последниот период и веројатно затоа и дополнително се заинтересирани околу цела работа. Околу цела работа луѓето кои што се од УНЕСКО. А факт е дека во Охрид можеби на 2 раце или на 3 раце се бројат спорните објекти на секаде низ целиот град, без разлика дали станува збор за одсвети на Муабет до Воска Далја, конкретно за Охрид сега разговараме, или пак ако сакате од Варош до Лесковец, тие се неколку објекти кои што се бројат и кои што се реално проблеми. Многу повеќе би покажале доколку седниме ги решаваме прво тие проблеми отколку она кое што тековно доаѓа. Меѓутоа, како што кажа градоначалникот, можеби до тоа што немал, да кажам,
за рушење тендер немаше за наоѓање на фирма, односно за зајавување на тој тендер на фирма, сега веќе има фирма која што ќе ги изведува рушењата во Охрид, па тековно ќе ги пратиме сите оние работи. Поентите на последното собрание на УНЕСКО конкретно ги прочитав, ги пронедов на интернет и на англиски ги имав. И факт е дека станува збор дека сите овие постапки треба да ги правиме и тука стоиме сите заедно, меѓутоа пак ќе речам сите оние работи кои што можеме да ги најдеме како решение да ги најдеме. Ето, јас кажав за имав тоа беше мој личен став за сите оние дивоградби кои што ќе може да се уклопат по урбанистички план, да се легализираат со нормални цени за комунали. Истото го има и како идеја градоначалникот, меѓутоа кажав и во тој дел недостасува еден вид на дебата која што би не донеле до многу подобри решенија и сметам дека со комуникација која што треба да ја воспоставиме во периодов кој што доаѓа со представниците на УНЕСКО, прво проблемите ги решаваме таму за затворени врати со сите наши факти и понатаму и предности кои што би ги донеле тие без разлика дали станува збор за платформи, дали за туристичко атракција, дали за пат, дали за ски центар и така натаму, ќе мора да ги решаваме значи со тета-тет и да не оставаме бришан простор на некој друг да оправи тоа наместо локалните власти во Охрид. За пример ние имаме планински масив Доломити во Италија разрешетан со патишта, кој што исто е под УНЕСКО, а ние не можеме да направиме нормален пат до Свети Наум, нормален, пазите, нормален, со ширина од 4,5 до 5 метри е секаде, каде што скоро никаде не можат два автобуси да се разминат и представува опасност за секој еден кој што се движи во сообраќајот, ама ние имавме проблем со таа работа и на крај се откажа владата на ВМРО-ДПМНЕ не се откажа од таа работа. Зошто? Затоа што сме оставиле, пак ќе кажам, бришан простор некој да го прави тоа. Така да ме прашавте зошто не се отстранали или се отвори да кажам темата со платформите пред 20-25 години кога се поставувале, тие знам дека тогаш добиле одредена и не беа во ваков габарит како што се сега, па зошто некој понатаму не постапувал, тоа јас не би можел да одговорам, меѓутоа има многу работи кои што не можеме да ги одговориме сега затоа што од други луѓе зависи. Така. Ќе ги избегат мислела само ако може јас. Може. Најстар вака. Да го прашам градоначалников, ко беше не времето лани. Покојниот градоначалник пушти луѓе од комунално, од Нискоградба, да ни поможе да исчистиме ѓубрево. Фала му многу. Бог да го прости ушенушка. После 2 недели, 1 месец, дојде комисија да ни попиши што е оштетено. Јас да сум на тоа место, немаме ние осигурање за плата, дива градба, а пушчам луѓе од општина да ми поможи. Ко сте дива градба, ајде бегајте од тука. Да, тоа што сам кажавте дека во случајот сега тие нешкако, тие не припитомија тога, ама може да не беа избори или не знам, па чекај да помине работиве, немат после ќе ги репаме. Треба една работа да ја гледаме ние унапред може за 10-15 години, не за купи помини правиме. Како може да не поможе да ни чистят комунално на дива градба? Дека треба да ја гледаме унапред и да ги планираме, се сложувам за тоа. Не може ние пак ќе ви кажувам, вие требате на УНЕСКО да му кажете пари во општината, сигурно се добивате и од комунали куќи, треба луѓе да прават стамбени згради, патишта, свето треба. Ако чекаме ние на, видите, то може тие масоните го имат, Езерово, сакат да го чуваат за ниви. И пубонак не префрлет, ако не вие решите таму, ќе си ојте во Дебарца, зашто Дебарца ни дојда овде, ќе си ојте во Дебарца таму и селата ќе ги разбојваме, ќе направиме рурален туризам. Езерово нака растит во Трски овдека, нека повше овие што седат тука кокошки патки и може ќе имат од УНЕСКО тоа ќе рече браво, градоначалникот и тој и политиката супер ни функционираат во града. Градоначалник, споменавте дека во деталниот урбанистички план е предвидена патека. Да. За каква патека станува збор, до каде ќе биде и
имре, кога се обраќавте кон Лјупчо, кажавте ќе почекате една сезона, па ќе има патека, ќе бидете пак, ќе има можности за урбана опрема, ќе има некое такво убаво модерно решение. Ај малку околу тоа, кажете ни што е предвидено точно, како би изгледало тоа и дали би се правило во скоро време. Ќе имаме ли ние пари тоа да го направиме? Колку е реално? Па јас мислам дека е реално, затоа што стално проблемни се нас планските документи последно време, не се толку проблем средствата, парите, посебно со процесот на раздолжување на општината. Во општината се драстично сменети финансиските услови во однос на инвестиции. Така да, значи, премногу е комплексна работата на целата локална самоуправа и тераме паралелно повеќе процеси кои што се во насока на застанување на нозе на градот, од раздолжување до средување на состојбите со УНЕСКО и така натака. Значи, тоа е пешачка патека согласно деталниот урбанистички план, во ширина од некои 6-7 метри, не знам точно колку беше. Го имав доскоро деталниот план во мојот кабинет и кога дел од представниците на Сдруженијето ЕСНАФ дојдоа кај мене, го отворивме планот и заедно го гледавме и заклучивме дека тоа е тоа што треба ние како град да фатиме насока во која би се развивале. После тоа се смена ставот, па тие побара легализација, која што дел од нив има поднесено жалби на решенијата за отстранување до второстепена комисија, пошто не постои законски основ за легализација на тие платформи беа одбиени. Така да тоа е од пред Александрија негдека, хотелот, куќата што е спроти библиотеката, до првично би била до Канео, а потоа би се продолжувала и до Воска. Така, значи тоа е тоа што е предвидено. Да. Па ќе кажете ни кога вие... Само една секунда само. Во однос на многу кратко излагањето на Пецаков, значи забелешкиве што се и препораки од УНЕСКО се како резултат на реактивната мисија која што беше трета поред и таа беше во мај 2017 година. Отстранувањето на бесправно изградените објекти е нотирано до мај 2017. Тоа што се случи? Беше турбулентен период во Македонија, влада на заминување, не се знаеше кој ќе формира влада. Претходниот градоначалник Бакрачевски беше исто така градоначалник во заминување. Кога дошле представниците на УНЕСКО, не биле прифатени овдека од потребните надлежните релевантни институции и биле да речам шетани низ градов од одредени представници на одредени невладини организации кои што му ги сервирале информациите онаки какви што се вистини, полувистини и невистини. Јас само предпоставував, не знаев овој податок не го знаев. И така да не можам да се сложам дека целиот проблем е после завршување на доаѓање на нова власт, па интензивирање на проблемов со бесправна градба. Тоа е еден континуитет кој што тера. Вие имате преку 200 дивоградби, не лично вие сте 6 месеци, во овие 2 години Охрид имат преку 200 дивоградби. Индивидуални куќи? Да. Нови? Да, нови. Дефинитивно. Нови во овој период од 2 години? Да. Ови се точни информации. Па може и повеќе. И јас токму тој дел меѓутоа не реков сега зошто сите ме напаѓате зашто сум пристапил кон отстранување на уште една таква? Ако имало 200, значи логика е да остави таа друга. Јас не ве критикував, сега ви спомнав дека имавте објекти со жолта лента и претходно по кои не сте постапиле, меѓутоа не ми беше тоа поентата и не ми беше поентата дека ова со дивоградбиве било причина за да отпочне ова што се вика мораториум, него дека сега факт е дека е зголемена бројката, а веројатно таа посета во 2017 на УНЕСКО кај што биле шетани од, како што кажувате, и прифатени од невладини организации, допринела за овие екстремни мерки кои што самото УНЕСКО ги има превземено. Како и да е, вие како локална самоуправа или власт како сакате градоначалник, централната власт
треба во наредниот период да бидеме во постојана комуникација и да видиме што можеме да бајпасираме од целава работа. Кога ќе кажам бајпасираме, кажав дека секој проблем имаат решение, има проблеми кои што немаат решение, меѓутоа ќе повторам, тие се на 2 или 3 раце. Сега кратка пауза за реклами и ќе продолжиме повторно со емисијата. Ај час на вода. Продолжуваме со нашата прва дебатна емисија од оваа втора ТВ сезона Прашалник. За подсетување за оние кои што се вклучија подоцна, разговараме за уривањето на дивоградбите во градот Охрид. Нашиот разговор го продолжуваме со господинот Патчев. Сакам да ве прашам, кога вие ја градевте вашата платформа, терасата во вашата кафана, и дали некој тогаш ве стопира, и дали плаќате давачки на општината? 8 години имат, ми се чини, од прилика кај што е направена. Сега не да се фалам, јас може ние една од најтесните имаме 7 маси бери на платформата. Јас стално викам и ко беа поплавите, тоа е Божја работа, Господ му зедов, не ние на Господ, Господ си го зеде. Не требаше пак, ќе кажам, ни да дојде да ни го чистет, ни да дојдат комисии, зашто пак надаваме ние поминаа комисија, записаја ќе ви дајме оштета, ќе дајат оштета никој пат, али никој не рече тога не прајте, са дали беше за 8 години, бакач, ВМРО беше. Ние не гледаме на датуми, гледаме која влада. Бил Александар Петровски, да. Може ти Александар Предособе Александар Петровски. Петровски. Ако било предособе, така. Мислам, јас и против него имам на телевизија излегвено, бев за Нанче, јас поубедувај не су ВМРО, ама не ДПМН, ако не чини ти Нанче, и на Нанче да ќе му се пушама. Не сакам јас да се унижавам, јас од партија не живам. А сакам јас градов, сиве да правиме нешто, пак ќе кажам јас село Лесковец имам УНЕСКО направено. Имам 100 дрва посадено, 100 животни имам, чувам. Не може мене да ми кажи УНЕСКО не сади дрва, не сади. Ако се понашаме сите, мислам ко мене барем по војна, не ни треби ни УНЕСКО да ни кажи што да правиме и ќе биде све во рета. А општинава стално била некоја кочница, а јас гледам не мора само за платформи да се. Тука ако сакат некој да прави куќа, ќе го мткет 5 години, дошол дали од странство или од негдека, нема план ваму, плати 10.000 евра да го преправиме детален урбанистички план, плати ова и ќе му се досади на човекот, ќе почне да диво, некој ќе го удрити поплеши, ќе му речи ќе свршиме работа, како ќе свршат работа, тоа е друга работа, али не бевне, мислам, не бевте спречени тогаш. Да ни рече, да, да ви кажа, може би немаше и да ги градите. Јас викам, во Германија не смееш да фрлиш темел без инспекција да дојде да види тоту си фрлил темел. Овде од кога ќе направат куќава, сега ја направиле куќата таму, не знам кај е јас. 3 спрата, сега му още. Кај беше на првиот спрат инспекцијава да му речи? Жолта трака требаше на првиот спрат да му клаја, тако беше. Немаше ни спрат. Имаше 2 стуба. Преку беше направил? За 3 За 3 недели. Добро, брз мајстор имате вие, немат проблем за тоа. Градоначалник, споменавте дека ќе има решение и за плажите. Од 2017 има таму решение за уривање. Имаме монденски плажи, како што спомна господинот Пакчев, плажи со вложени илјадници, можеби милиони евра. Што ќе биде со нив? Дали е во ред тие да се уриваат? Што би направиле? Како да се реши тој проблем? Само уште еден доказ дека мојата интенција како градоначалник и на власта не е со репресија да пристапиме и да уриваме, затоа што точно плажите кои што беа издадени со концесија пред повеќе години му завршија договорите во 2017 година. Иако имале можности да подпишат анекс на договори, тогашната локална самоуправа не му подпишала анекс на договори, договорите истекле и во 2017 година им е донесено решение за отстранување. Тоест, согласно договорот кој што тие го подпишале за концесија, враќање во првобитната состојба. Од тогаш, општината не прибавува средства како резултат на тој концесиски договор. Тие работат на диво. Плажите работат
и јас како градоначалник во овој период и во еден период градоначалникот Макрачевски, а и покојниот Становски не превзели ништо да ги заштитат интересите на општината. Сега, како ние можеме да ги заштитиме интересите на општината и по кој основ ние да им наплатиме на плажите за периодот кој што тие ги го користеле нашиот простор, а не платиле. Ние сме имали многу состаноци со концесионерите, тие се волни да платат. Меѓутоа, едноставно, немаме по кој договор ние се повикаме да наплатиме. Ние како локална самоуправа, јас како началник, можам да постапам само по тоа решение што ми е единствено валидно, дам да ги урнам плачите. Меѓутоа, луѓето точно инвестирале таму и целава ова, да речам, акција или насока во која што делуваме сега отстранување на платформите на вашите објекти, ќе пристапиме после отстранување на платформите на плажите. Затоа што како и целиот објект, така и платформите се за отстранување И таму. тие се во вода како вашите. Се во вода, како Платформите се За платформите рече. платформите исто во планот му наложи, а не знам која влада беше. точно е, ама завршен е договорот. Šta se Ima završi planovi. dogovora sa ki ги урниме? Планот не важи. Всички ова дете ќе опреснечи. Подпишале договор таков. Да, да Така. го подпишале. Во кој што И- пише дека после Вие 4 требаше пари години треба да да не ги го вратите ставате во лани првобитна. олумнани, кој беше тога, пари како не знаете да земите, 10 пати ни се јавија ќе платите или нема да ви дајме да отворите, па одевме секоја година опитвиме мартуше. Ама тоа е согласно програма за урбана опрема. Плажите се издадени Не се под од таа концесија. програма, да, Тоа е друго. Да. Како и да е, ние изнајдовме начин и ќе ги наплатиме парите од Како? плажите. Како градоначалник? Не, тоа е во право Или- да кој што работат, кој што зел под кирија да си платита. Да. Ама мислам, неубаво одговоров, ќе му ги рушиме ние, луѓето плашче таму, мислам, инвестирале и направиле убави плажи и за ними и за градот. Не рече објектите, рече Не реков платформите. објектите. Рече само Значи, платформите кога ќе ги бидат отстрануваме отстранети платформите, затоа што се во така вода. утре вие ќе речете нас не ги отстранивте платформите. Вие на- рековте од за во првобитна, само за Не, платформите. Не, така вели- Извинувам. Не, не. Да, сега рече Значи, платформите, секој ги отстраниме ќе му бидат платформите, ќе ги отстранети отстраниме платформите исто и како вас. покрај брежјето кај што се вашите угостителски објекти и кај плажите. Секој Затоа што кај ако што навлезиме вода. да бараме правилности или неправилности кај вашите угостителски објекти, ќе најдеме исти такви неправилности како кај плажите. Па ќе добијате решение за отстранување и на објектите. Абе, најово, Не зборам конкретно за вас. Ќе се решите. Така, вие. не знам конкретно за вашиот, зборам за гостители. Не, уопште вие зборвите уопште да го немат градова. Да ги Градоначалник урни ова уривање кое што започна деновиве од кај објектите, значи на Далга, денеска на Крстов да ден не ги Гвардија. кажу бројме сега сите угостителски објекти. Ќе продолжи се до Канео? Да. Се до И по другиот дел, Мостот ќе се руши? све што е изградено бесправно, И ќе мостот се оди во отстрани. градба. И то колку години, 10 години веќе иде во градба. И е небезбеден. А тука е предвидена таа пешачка Следна, патека. Тука вчера вази- имаше и За пешачка патека вика, јас може нема да ја дочекам, градоначалников може да го живи 80-90 години, дај Боже исто, може да ја дочека, дали? Ама Вие, сега- вие пари немате за, ви кажувам во Лесковец две уличина да ги направите по 50 метра, ќе правеле пат од кај Завчето до Патчев, колку имаме пари, тогаш ќе ги направиме. То не е оправдание на самоволие секој да поставуваат во езерото Јас пак тоа сум што против. сака. Тоа самоволие да немата. Готово. То време беше 8 години, 5 години, заврши. И ќе си се навикниме сите да си функционираме така. Дива градова повеќе активна не толерирам. Тоа што можеме да го страниме, ќе го страниме. Тоа што можеме да го уклопиме, ќе го уклопиме и заврши приказната. Толку. Селективно или со ред ќе видите? Како селективно? Еден ќе рушиме, овој други ќе го рушиме. Секој што имат правосилно решение за странување, а не може да биде уклопен во план, ќе се отстрани. Таму кај што имаме други постапки, управни судови, барања за легализации, кај што не можеме да постапиме, ќе постапиме кога имаме Решение. правен лек таму да постапиме.
И не е ова нешто што треба да измислиме топла вода, само да го почитуваме законот кој што години наназад не се почитувал и сега ние овдека се расправаме како требало да биде, што требало да биде, све е тоа резултат на самоволие и невладење на право. Толку. Самоволие, ево 15 години не оставовте, плашавни и даноци и кири. Све имат крај, Да, крајот дојде. треба да нарачате сега диазепами на луѓево да одат коалва. Значи, Не знам како ќе спијате и вие. во однос на вашата работа на угостителите, ќе си продолжите нормално да си функционирате. Таму кај што вие легален објектот, кај што си имате, ќе си функционирате. Тоа што претходно било нелегално поставено, ќе си го страниме и никому ништо. Тоа е. А инаку, ние од улицава од кај Зарче или од Чун да кажеме до Свети Климент, до кај Пендо кафани имат. да, Ние сме градски клозети, општински. А вие досега немате ни еден клозет направено тамо. Еден ден да помините, да видите странците кои да трчат во клозетине, како ги оставят клозетите, кај сите, не само кај мене, колку книга трошиме, добро. а клозет само кажвите ќе направиме, мислам не за вас, може немате време уште. Зборот е да за сите направите. изминати Да. локални Ама, самоуправи, градоначалници, ние- апсолутно. Вие треба да не вардите ко белимечки мало. Не што сакаме да правиме, ние не сум ја за тоа. Рековте, ако се тургат, ќе се тургат, ама требаше да остајте, има денови во зимава, ќе си се спастревне, никому ништо да направевне уште некоја. Вие правите Уште муаве, година. 8 години сте правили. Ето. 15 правиме, не До 8. 15, бе, а сега што е проблемов? Вие се за утре летам, ќе свршите работа утре летам ја за пари, си понеделник ќе во тоа УНЕСКО. и ќе ви кажете УНЕСКО И ќе турга го тамо. пите мене што направите. И ќе му И рече ќе се мој уплашите дошка Лјупчо вие? и Лјупчо ми рече мене дај ми уште некоја година да направиме го ние. Вие треба да се видите со мене, со него, со други, не со УНЕСКО тамо. Со УНЕСКО после ќе се видите. И ако ви кажете УНЕСКО тургај све тамо, ќе тургате? Не кажете УНЕСКО тургај све таму и ние не тургаме све. Токму рај тоа што не тургаме све, вие ми велите дека постапуваме селективно. Не. Па селективно еднаш кажавте на 10, реков пак ви кажувам и преска го повторив, на рака може да се избројат. Да, големи објектите го- објекти. Да. Да. Големи, потенцираш дека за Да, големи бе, како да. хотели, куќи Не, големи, и јас тоа сум, мислеш. имат работи што вистина треба да се, макар сум против тоа. Го оставиле сега на 40 на 5 напред куќа, сега не може ќе уриваме, добро. Сметат, има 2-3 работи и јас сум протива. Ама не може 1500 работи да се, јас не знам кај ќе ни е крајот. И Охридна што ќе лечи, дури тога да го викните УНЕСКО. А сега да на го што викните. лечи? Охрид? Да. Во Македонија, на југов града. Кога бевте со Кајче последен пат да видите платформија на што лечи? Со Кајче, јас не влегувам, јас во Канева не сум мојден 50 години. Е, па зато сега е се уво. И што се Канево не е убо. Јас со Каневчани си имам карано 100 пати, кому го направија мостето, се бунеа не чинело мостето. Пубо му е да вртето дозгора, мостето не чинело, велија го прават. Кој сака да го направи? Мостето доби Канево некоја улога, кафачина се отворија, луѓе живеат таму, Лажи. колку народ, ој то тука Свети Јован. И се ќе го турниме, УНЕСКО ни рече во цела да вие направите го заштитно да е, ако падине камеј на некоја мрежа, безбедно да Меѓутоа е. е дивоградба. Не може Цела ништо да оваа направи. Све се приказна, може и тако се прави. Тако има градоначалник со во цела оваа приказна мене апсолутно не ми е јасно како најнаш платформи ми изгледува на површина како најголем проблем. вие ги направите така. Не ги направивме ни. Вие од платформи почнавте, не почнавте што? Како почнавме? И букли сокак урнавте тамо. Аха. Дојте да видите, прошетајте, вие прошетавте, некнико го прават то каналчето тука 100 метра, ојте денеска кај што ги рушат овие платформиве, сите со бормашинине, луѓе овака гледаат се, чудат се, си ки не можевте да почекате вие или да не имат... Чекаме, доволно време чекаме.
најголем интерес во јавноста и оние прашања кои што ние ги добивме како телевизија од граѓаните, би сакала да ги поставам, затоа што ми се стеснува времето и временскиот простор градоначалник. Граѓаните прашуваат дали ќе се уривади во градбата на советникот Нефи Усеини. Збориме за објектот кај Чинарот. Да. Како и за сите останати дивоградби, тоест бесправно изградени објекти, така ќе се постапува и за тој објект. Има решение за уривање. Има решение за уривање, меѓутоа општината тука има надлежност затоа што е во заштите во Староградско јадро, зона А, да постапува и инспекторот на општината само додека тоа е во фаза на монтажен објект со настрашница и Така како што се повеќето. да. Сега веќе таму имаме ситуација на цела една затворена градба и тука сега надлежноста е на Државен градски инспекторат. И тука кога ќе се руши не само тој објект, имаме и други објекти по чаршијата, а и во Стар град треба да постапува Државен градски инспекторат. Ние можевме таму да постапиме кога го донесол инспекторот решението за отстранување само на фундаментот и на зидот, тогаш сме можеле да постапуваме, меѓутоа како што знаете, пошто немавме тендер, не постапивме. Се немате надлежност. А сега надлежноста е во Државен градски инспекторат. За таму. Така. Меѓутоа мора да се отстранува и тоа. Имаме прашање од граѓани исто така, што ќе биде со минаредот на Липашината џамија? Значи, дали е и тоа во дел од забелешките на УНЕСКО прашуваат? Затоа што се зборуваше дека Охриде се излезе дека нема ли забелешки за минаредот? И тоа е во строго заштитено подрачје. Како што ви кажав, ние сега работиме и ги отклонуваме забелешките до мај 2017 година. На основ на тоа е извештајот на УНЕСКО. Да. Значи, Иначе тоа не е спомнато никаде во извештајот на УНЕСКО. Градоначалник, до февруари имаме рок да се извлечеме, имаме рок да се спасиме, да не се најдеме ете на таа црна листа на загрозено културно наследство. Еве, вие кажавте дека сега имате состанок во Париз. Што направивте, кои се, накусо кажете ни чекорите, кои што ги направивте и кои што ги презентирате пред УНЕСКО? Значи, главно и клучно за нашиот прогрес кој што таму треба да го прикажеме е прогресот во однос на носење на планот за управување со Охридско-Струшки регион. Нацрт планот е веќе испратен до УНЕСКО на 24 и после тоа следи јавна презентација на планот во рок од 60 дена. Во планот за управување ќе биде точно дефинирано каде ќе има платформа, каде ќе има плажа, висината на објектите во Охрид Фолкава ќе биде. Јас од тие документи кои што сум ги видел, во првата зона, значи првите 3 реда од езерото, максимална дозволена висина од сега ќе биде П+3. Најголемата предвидена висина во Охрид ќе биде П+5 и тоа далеку на периферијата. И ова ви го кажувам како пример. Во тој план, значи ќе бидат дефинирани плажите, ќе биде дефинирано сето управување понатака со Охридскиот регион. Значи тоа е она што го бара клучно од УНЕСКО за нас. Во однос на другите препораки беше носењето на мораториум. Ние донесовме одлука на Совет едногласно. Во таа одлука не се опфатени барањата за одобренија за градба кои што веќе беа аплицирани пред стапување на сила на мораториумот, од проста причина што одредени инвеститори се изложиле на финансиски терет, дел од нив платиле комунали и ние како сега да не му издадеме одобрение, утре ќе имаме судски спорови, ќе плаќаме оштети. Значи, тие постапки кои што ќе се истераат, меѓутоа не може да се аплицираат нови барања за одобрение за градба. Значи, тоа си функционира во општината. Исто така, не постапуваме во предмети за легализација. Се бараше од нас да го изработиме регистарот на бесправно изградени објекти и во однос на влијанието на животната средина, на тие објекти кои што се со нерешен правен статус,
да се направи влијание на нивното влијание на животната средина. Тоа веќе сега не е во наша надлежност, го превзеде Завод за заштита на споменици во координација со Министерството за транспорт и врски, и тие ќе го изработуваат тоа, затоа што едноставно како општина не можеме тоа да го направиме, и во акциониот план тоа е дефинирано, мислам, за 2021 година. Затоа се е целата таа конфузија низ јавноста во однос на отстранувањето на објектите. Значи, ние мораме ги отстрануваме сега само тие објекти кои што не, ќе ви повторам пак, кои што не може да су како платформи, ќе ги уклопиме во план, ајде кажете. Така. Значи, тоа е тоа. Значи, никаква можност нема. Така. Плаживе не плаќале, мај платформи плаќаат, значи тие лепнат во воздух. Значи, и објекти кои што се со правосилни решенија за отстранување. Немаат судски спорови, тие исто ќе бидат отстранети. Да. И така, вие вчера обвинивте дека целиот овој процес е малку нетранспарентен. На што мислевте? Па дел од она на кое што го базирав, тоа мое мислење поврзано со нетранспарентност, и кажав и некако малце чудно изгледа, токму овие работи слушнав многу податоци за прв пат, веројатно јавноста ќе слушне многу податоци за прв пат, и токму тоа е она кое што вика дека ние можеби требаше разговараме 10 или 15 пат за цела работа. Прво, препораки не ги знаеме, второ, времето, начинот, постапката на рушење не ни беше позната, дали некој од проблемиве кои што јас разговори и на дебати претходно, па и на пресконференции, можеби сум го спомнувал, ево, како што и самиот барав решение, дека ако може да се уклопи, да се уклопи, ако не може да се уклопи, да биде рушено, и така натаму. Сиве овие работи беа недоумици кои што досега ги разговаравме. Ако работиве ги отворевме како локална самоуправа, разговарам, затоа што ние немаме пристап до овие информации, веројатно и на собствениците на објектите во стариот дел на градот, и на концесионерите, па и на граѓаните, не оние кои што имаат дивоградби, него сите оние кои што учествуваат во избори и го даваат својот глас без разлика за која политичка партија, овие работи би му било да го слушнат. Се надевам дека следниот период сето тоа ќе оди уште потранспарентно и уште појасно ќе бидат објаснати работи, можеби кога ќе се врати од состанокот со УНЕСКО во Париз, градоначалникот ќе објави дополнителни детали за кои што ние како опозиција сме спремни да слушаме и да видиме кои се поточно, и нормално да учествуваме во целиот процес. Како и да е, Охрид има сиве овие години еден проблем кој што го кажав, и да знаете дека најголем дел од тој проблем се генерирани сите овие работи, а тоа е немањето на генерален урбанистички план. Да имало, луѓето ќе ги вклопувале сите работи врз основа на тој генерален, затоа што генералниот самиот по себе носи носење на детални урбанистички планови, па и локална урбанистички планска документација кај што може да се интервенира во урбанистичкиот план, и секој беше како што треба. А ние години не го носиме, или некои луѓе, значи дали без разлика дали од градежници, дали од изведувачи, дали од вработени во општина, дали од генерално локална самоуправа и по секторите, намерно не е носен цела во сиот овој период, за да може, барајки дупки во законот, да се наоѓаат некои сосема нови начини за се полесни начини за да се изгради целава работа, и од денешен аспект се среќаваме со, ако можам да речем, еден вид на урбанистички хаос поврзано со овие работи со години назад, да. Така. Градоначалник, уште едно прашање имам од граѓани кои што сакам да ви го поставам. Прашуваат дали чувствувате притисок, дали се плашите дека тоа што го правите вие сега за да го спасиме Охрид од онескоривањето на дивоградби ќе се одрази на вашата политичка кариера, бидејќи вие сте релативно млад. Немам калкулации по однос на тоа Имате прашање. притисок од јавноста, од граѓаните, од Притисоци има секакви, и воопшто не е пријатно да се биде градоначалник на Охрид во вакви моменти. Јас потполно го разбирам Дикчо Патче и сите други угостители таму. Јас сум седел, сум пијал, сум јадел со сите тие луѓе. И меѓутоа едноставно тоа е тоа. Немаме некој избор што можеме да речем да го избериме, нека опција.
И јас вистина од целаа ситуација гледам да спасиме што можеме да спасиме. Значи гледам да ги отстраниме платформи да ги спасиме објективе. Кај плаживе гледам да ја отстраниме платформа да ја спасиме објектот на плажата. Значи сите тие собственици, концесионери со плажите беа, разговаравме, најдовме начин како да се наплати за тие 3 години. И ево овде, ќе ви кажем прв пат, му ја објаснав целата ситуација, за таму објектите да останат интактни, да не морам јас да поставам по решението за отстранување. Единствена шанса за спас на тие објекти е што побрзо да престанат со вршење на дејност. Значи, до сега да платат и повеќе работа нема. После тоа да видиме по тој план за управување со регионов, дали може со плаживе нешто да ги уклопиме, ние како општина да ги конфискуваме, па да ги реиздаваме. Значи, било што да направиме, само да не ги рушиме. Затоа што тоа ќе е голема штета врз туризмот. Тоа е. Не е еден објект кој се многу плажи. Што се однесува до сите тие индивидуални куки кои што во минатото се изградиле и дел од нив се луѓе сега живеат во нив, апсолутно дека не е интенцијата моја сега да ги селиме луѓето и сите куки да ги рушиме. Меѓутоа сакам да потенцирам дека активни диви градби нема да толерирам. Конкретниот објект кој што пристапивме кон отстранување, таму има детален план, има маркица. Што не побарале одобрение? Мала им била маркицата. Зашто се социјални случаи, па сакаат на 250 квадрати маркица. Значи, тука е проблемот. Има иницијатива од нивна страна за промена на деталниот план, промена на ДУП по стапка. Вклучени се министерства и сега луѓето точно не биле стрпливи и се приклонале кон бесправна градба. Меѓутоа тоа не е апсолутно никакво оправдување. Па јас имам плац по Крезеро, купен 2005 година, нема план. 2500 квадрати е плацот. Што траеш? Јас сам дам да си направам хотел таму? На Шаличи. Како така? Не може то така. Мора да се почитува законот. Тоа е тоа. Кај што има план, ќе се гради. Кај што има план, нема да се гради. За плажите без платформи, поготово то блато, знаете какво е, тоа е исто ко да сте му е срушиле објектота. Не. Ама, што смете сега, ние сметаме во централно градско подрачје, не да ги бранам јас, него пак ви кажувам, една Куба, еден Кадмо и тој другиот, со туристи што има праено муавет, рече да ти е мерак, нешто асолно што е направено. И сега тие платформи и понтовски мостови му наредвеа да прават, плашеа по 15-20 евра, и сега не чини. Што сметат на невладиниве, на хидробиолошки завод? Кажите сега, мислам, вие од Охрид сте да му го опитам некој од Дебарца, какво беше порано местото таму во блато ќе газе довдека, тие го направија прописно, светско направено и сега ќе направиме ние. Ама апсолутно такво е, светско и е и ќе урниме се платформата сметата. На кому смета таа платформа исто? На решение има за отстранување. Јас како решение? Од општинава. Вие зашто сте вие таму? За да ја урнам. Јас ако постапам Вие сте терминатор во случајот таму. Ама јас да не го уривате, јас ви кажам. Ама ево не го уривам. Јас ако постапам по решението за отстранување, јас ако постапувам по решението за отстранување, треба и тутра паркирам багер и сите плажи да ги. Значи сега гледаме да прикажам. Пет пати побаргу кај бе не урните не ке речат сега, него тие плажи. Значи сега се име на градов. Све е тоа во ред. Значи сега ние треба да прикажиме дека постапуваме, затоа ќе отстраниме платформите. Платформи утре тамо може да ќе ставиме пак дрвени. Плажите, ако треба да се уријат, јас оставка ќе си дам и плажите не ги уријат. Ево ви кажувам. Јас ви честитам. Ама морат да покажиме дека имаме сенс, дека препораките на УНЕСКО ги прифаќаме. Тргаме кај вас платформи, ќе трниме и таму, ќе ме кажеме, после ќе ги затвориме плажите, нека не работат, затоа што и самата работа така. Тоа е, мислам, затвора и на дуќан и е најголема казна.
не снимале вие дуќан, па да знаете да ве затвори некој и да сте крив. Казниво, имат казна. Ама мора да престане, нема законски основ за да продолжат со работа тие. Ако не се сакате- издаени на концесија. Да останете Надиво вечно работат веќе 2 години. ко градоначалник, не за 2 години, за 20 години да ве споменете и за 50, најте некоја солуција да биде безболно решение и за УНЕСКО и за луѓето, отколку ќе тургаме ние и да имате можете одозгора, не знам, команда не е таква. идејата да тургаме. Идејава е да покажеме дека има напредок, дека Идејава е да покажеме Мора без да се тургање, немојте исполнат да тие покажете, забелешки, така? Тоа е тоа. значи ситуацијата е деликатна, тешка Да, и деликатна, сега апсолутно. ни вамо ни тамо е тоа. Ние дојдовме до крајот на нашата емисија. Јас на тројцата ви благодарам што бевте дел од оваа дебата. Верувам повторно ќе имаме прилика, повторно ќе разговараме. Кога ќе се вратите градоначалник, па и во февруари повторно ќе видиме докаде сме со препораките на УНЕСКО. Сите веруваме дека нема да се најдеме на таа црна листа на загрозено светско културно наследство. Сите напори кои што ние ги правиме во Кина во 2020 година, Охрид воопшто да не биде предмет на дискусија. Така. Такви се. Така да мора да изменаџираме некако, да ги средиме состојбите со УНЕСКО и мислам дека во иднина ќе ни дозволат да правиме и експресен пат и сите други да речем проекти кои што сега се под знак прашалник само доколку имаме редовна комуникација со нив како и сега. А планирате да ја воспоставите, веќе е мора да има. воспоставена. Така. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, ви благодариме на вниманието. Ова беше првата емисија од нашата втора сезона Прашалник на ТВМ телевизија. Прашалник бидејќи е време за прашања. До гледање.